Изминати ве 10 дена пет скутерџии заработија казни. Прекршочни пријави поради недозволено дивење на охридските плажи во просторот наменет за капачите во време кога возењето на скутери е забрането од 11 до 19 часот. Казна за работи и собственик на рекреативен чамец затоа што го претоварил пловилото. Инспекторите за внатрешна пловидба секојдневно се во вода, се вршат редовни и вонредни контроли. Казните се најчесто значи за глисирање подбовите и за непочитување на одлуката на владата за ограничување на пловидбата на скутери. Добиваме реакции од капачи, добиваме и од полицијата, имаме значи дојави на самиот број, меѓутоа најчесто е од констатирани ситуации на терен лично од инспекторите. Невистините се обвинувањата на социјалните мрежи дека охридските бродови пловат претоварени, тврди капетанот. Сите контроли потврдиле дека не се надминува дозволениот број на патници на туристичките бродови. Бројот на патници пред се на бродот го контролира заповедникот на бродот и тоа е негова законска обврска. При самото, значи, товарање на патници и при истоварање на патници, односно тие сите податоци, колку патници влегле, каде излегле, во колку часот и така натака се водат во бродскиот дневник кој што е уредно воден. Изминативе години подигната е безбедноста во внатрешната пловидба. Поставени се сообраќајни знаци, одбележени се водените патишта, регистрирани се сите кајчина и бродови, а воспоставена е и радиоврска со пловилата.